Polestar како посебен бренд во созвездието на Volvo го представи својот трет модел. Означен едноставно како Polestar 3, тој е посебно важен за компанијата од две причини. Првата е дека е кросовер и тоа со купе силуета, а втората дека за разлика од своите претходници воопшто не личи на адутите од поставата на Volvo. Барем за сега, бидејќи технички е базиран на големиот EX90, кој сѐ уште не сме го виделе. Дизајнерски промовира нов корпоративен идентитет кој настана на основа на концептот Polestar Precept од пред две години. Пропорциите успешно ги кријат димензиите. Должината од 4,9 метри и широчината од 2,1 метар, додуша со ретровизорите. Зарамнетиот преден дел на каросеријата и покривот што се спушта му донесоа добра аеродинамичност, што е од значење за постигнување автономија од повеќе од солидни 610 километри. За неа сепак најзаслужни се батериите со капацитет од 107 киловат-часа со работен напон од 400 волти. Тие напојуваат два електромотора со вкупна моќност од 490 коњски сили, кои со перформанс пакетот нараснуваат за уште 27. За намалување на отпорите, задниот може механички целосно да се одвои од тркалата. Платформата, развиена од Гили, има двокоморно воздушно ослонување и прилагодливи амортизери, а сопирачките ги има потпишано Брембо. Во кабината за пет патници владее минимализмот како тема, до толку што скоро да нема копчиња. Арсеналот опрема вклучува многу ставки за да се оправда цената поставена на високи 90.000 евра. На почетокот ќе се произведува во Кина, а од 2024-та и во фабриката на Volvo во Америка.